Секој Велигден иста приказна. Наместо јајцата да поевтинат, тие или поскапуваат или ја држат истата цена како што е во текот на цела година. На сам ден пред Велики четврток, една табла јајца се продава по цена од 150 до 180 денари во зависност од големината и класата на јајцата. Цената е иста како и ланската, но и прифатлива за повеќето граѓани. Тие велат дека цената е нормална, но дел сметаат дека таа треба да е поевтина, особено пред Велигден, кога сите купуваат за да ја обележат традицијата. Цената 180 денари од касетка и ефтини се дури они, не се скапи они. Оти не ќе никаде да чуваме кокошки, а сакаме јајца. Е, таа е сета работа, иначе ефтини се јајца, не се скапи. Ние сме од село, ама купуваме и ние. Да. Дали мислите дека пред Велигден или пред други празници јајцата треба да се намалат, а не да поскапуваат или да бидат иста цена? Па треба да се намалят, како што и намали од други се држави. А ние па обратно го правиме тоа. Ние малку поскапо и правиме за тие празници. Дали ќе јајце или јагне или било што, малку поскапо и правиме ние. Па и лани беше исто. И ланската цена исто толку беше. Мислам, поскапо да беше лани. Имаше и од 200 динара, 220 имаше лани. Таа година најскапите се 180. Иста, да, да. Иста. Мислите ли дека пред празниците, еве, посебно пред Велигден, цената треба да биде помала? Не. Нек си биде нормално. Нек си биде нормално. Тај што сака да си купа, и сите сакаме да си купаме, ќе си купаме. И 180 и 200, да, пак ќе купиме. Продавачите годинава се задоволни од продажбата на јајцата. Велат дека граѓаните купуваат, а според нив најважно е тоа што цената не е повисока од ланската. Цената не е променена, иста е како ланска година. Има, значи, знатно подобрување, има многу купувачи. Надеваме се оти вај година Велигден ќе биде многу поубав. Со повеќе јајца, со повеќе народ, ќе биде се како што треба. Најважно е што не се покачени цените. Освен јајцата, домаќинките набавуваат и јагнешко месо кое секој Велигден е дел од трпезата на семејствата. Тука се и боите за јајца, сликички, кошнички и керамички украси со велигденски мотиви, кои се нудат по најразлични цени во зависност од големината.